Граѓаните на протести против наметнувањето туѓи сценарија кои се косат со националните интереси и унитарноста на државата. Игнорирањето на повеќе од 2 милиони граѓани кои повеќе од 20 дена порачуваат не за тиранската платформа, дозволува оние на кои нешто им е ветено да си го бараат делот. Од ДУИ најавуваат дека тие ќе го бараат мандатот од претседателот Ѓорги Иванов, затоа што СДСМ ги побарала подписите од албанскиот политички фактор и според нив, СДСМ треба да се соочи со овој процес. Un nuk e shoh fajn apo të ndërkombëtar, të faktorit ndërkombëtar. Lidhja socialdemokrate ka kërku në nënshkrimet e faktorit politik shqiptar dhe lidhja socialdemokrate duhet i prirë këti procesi. Nëse ata kanë dyshime apo kanë hamendje se nuk mund të bëjnë këtë punë, atër duhet hekin dorë, letë japin mandatin një partije apo e shqiptare në këtë rast, mandatohet dikush prej shqiptarve me 67 nënshkrime dhe gjithsesi sa atër ne do t'i prinim ati procesi. Адекватно на ова, се зголемува и притисокот врз лидерот на СДСМ Зоран Заев за да направи уште поголеми одстапки од оние што ги има договорено. Зијадин Село од Алијансата за албанците уште пред изборите најавува дека реализацијата на неговите барања ќе биле услов не само за екзистирање на собранието, туку и за екзистенцијата на државата. Карт Ковача! Не мос кркојм пред тиерве. Не скеми чфар кркојм пред тиерве. Неве кркеса тона до ти бајм те попли јун. Ве прејати моменти. Тој гјит то кркеса до ти ен кушт пар екзистенце, но се јо, то кти парламенти, то ксај ќеверије, де ти штети. Вчера Пат Биса преку дело од албанските медиуми најави аспирации за функцијата председател на собранието. Доколку Биса обстои на барањето, СДСМ и ДУИ не може да обезбедат мнозинство во комисијата за избори и именување. Како што пренесе албанските медиуми, и Биса ќе предложи свој кандидат за председател на собранието на Република Македонија.